Добар ден, овој пат од Струга. Во Струга мирен изборен ден, почнувајќи од 7 часот утринава, отворени се гласачките кутии на сите 101 избирачко место, а денеска стружани го бираат својот градоначалник. Право на глас имаат 61.956 лица. Стружани избираат помеѓу девет кандидати, како што реков, од утринава од Општинската изборна комисија велат дека сѐ се одвива регуларно, досега не се забележани никакви неправилности во изборниот процес, па изјавата ја слушаме во продолжение. Каква е состојбата во Струга од утринава? Дали кутиите се отворени на време на сите гласачки места? Навремено се отворени гласачките места, согласно избирачкиот список, вкупно се запишани 61.956 гласачи, од кои заклучно 9 часот излезеноста е 2,2% или 1362 гласачи. Проблеми тековни околу техниката на Уредот за биометриско гласање се пријавени, меѓутоа се решени преку IT тимовите. Гласањето течи во тековно согласно законот. Кога се очекува да биде најголема излезност? Очекуваме, како и вообичаено, попладне излегуваат гласачите. Ги повикуваме сите на фер и демократски избори, да немаме никакви проблеми и да се одвива коректно изборниот ден. Исто како и во Охрид, и во Струга поголема излезност на граѓаните се очекува во доцните попладневни часови. Во меѓувреме ние направивме анкета помеѓу стружани, па еве во продолжение да ги слушнеме нивните очекувања од новиот градски татко. Е, сега одам на гласање. Што очекувате од новиот градски татко? Што очекувам? Ништо не очекувам. Ево, јас сум стар овде, 87 годишен, ништо. Ево, гледате што е направено. Ни прв началник, ни втор началник, ништо, ништо не е направено. Излеговте ли на гласање? Не сум излезела, меѓутоа во текот на денот ќе излеземе. А што очекувате од новиот градоначалник на Струга? Што да донесе за Струга? За Струга све најдобро. Нови вработувања, нови објекти, све најдобро. Не, уште не. Што очекувате од новиот градоначалник? Бога ми ништо. Толку. Што е потребно на Струга? Многу работи, многу, многу. Многу. Немаме човек таков. Сега се спремам да одам на гласање. Имав друга обврска да обавам. Да, што очекувате од новиот градоначалник? Па, очекувам нешто најубаво, да биде поубаво од претходниот. Во Струга и Струшко вчера во домашни услови за гласање беа пријавени 296 болни и изнемоштени лица и седумина затвореници. За градоначалничката функција се избира помеѓу девет кандидати, додека за членови на Советот се бира од 10 советнички листи. Како што и претходно информирав, право на глас во избирачкиот список според Државната изборна комисија имаат 61.956 лица кои гласаат на 101 избирачко место. Засега не се забележани никакви неправилности во изборниот процес. Студио?